На ден пред истекот на крајниот рок се очекува претседателката на државата Гордана Силјановска-Давкова да му го додели мандатот за формирање на нова влада на претседателот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицкоски. Можно е и порано да се додели мандатот, сѐ зависи од ситуацијата. Уставот вели 10 дена и потоа 20 дена за да се состави владата. Јас ќе ги проучам термините. Изјави вчера претседателката на државата Гордана Силјановска-Давкова во одговор на новинарско прашање. Рокот за доставување на мандатот завршува во петок на 7 јуни, откако почнуваат да течат 20 дена за формирање на владата. Од ВМРО-ДПМНЕ велат дека владата ќе биде формирана согласно уставните рокови, а од коалицијата Вреди, со која ВМРО-ДПМНЕ преговара, очекуваат за 3 до 4 дена да има конечен договор. Во меѓувреме течат преговорите меѓу ВМРО-ДПМНЕ, Вреди и Знам за формирање на новата влада. Доколку Силјановска-Давкова утре го додели мандатот, рокот од 20 дена за формирање влада истекува на 25 јуни. Очекувам час поскоро да го поднесам составот на членови на идната влада. Секако дека очекувам идната влада да биде изгласана пред крајниот рок, кој што е дефиниран согласно закон и устав.